Добри ден, драги мои гледачи! Ве поздравувам од комплексот Етно село Тимчевски заедно со целата наша екипа од Вкусот на традицијата, персоналот во комплексот Етно село Тимчевски и Алфа телевизија. Сега, каде да отидете на пазарите во Македонија, преполно е со спанак, млад, убав спанак, штавеј, па потоа киселец. Значи, нема нешто што нема на пазарите. И затоа се досетив за една многу убава стара рецепта од источниот дел на Македонија, се вика посипник. Посипник е еден вид на погача, старска погача, која што се прави толку лесно, значи може да биде посна, а доколку не постите, можете да ставите и сиренце внатре. Може и слободно без сирење да ја направите. Посипникот е, знаете како, лапни, голтни, полна со спанак, штавел, киселец или блитва или што и да имате, но да знаете дека за неа ќе ви биде потребно 1 килограм било кое зелено вакво растение и тавче број 28. Можете да ја направите и во триеска, може во четвртаста, може и во округла. Ако ја направите во поголема тава, пошто она нема јајца, нема многу други работи, значи, и ќе биде потенка, да знаете, така и треба да излезе, за убаво да се испече. Значи, немаме претходно ни обарување, ни ништо на спанакот, да знаете колку е лековит спанакот, посебно на пролет се препорачува, значи, 2 до 3 пати во неделата да се јаде спанак, лекува анемија, понатаму затоа што содржи голем процент на железо и секако дури се смета и за антистресно растение. И се на се убава работа. Да си јадеме спанак, содржи многу минерали, витамини и да си го користиме. Единствено што треба претходно да направиме, нели? Инаку да ви кажам, ние овде имаме, нели, и спанак и штавеј. Тоа е се тука од нашиот пластеник во Етно село. И колку е убаво кога си имате се во дворот. Едноставно, земи си, скини си колку ти треба и готово. 1 килограм нас ни требаше спанак или штаве. Понатаму, чаша голема до 2, една чаша до 2 мумурузно брашно, ченкарно брашно, но не палента, туку баш брашно. Малку сол, малку шарена сол, 1 пакетче прашок за печиво, масло, зејтинче за нарасување и кисела вода за нарасување, ќе ви кажам на кој начин. Најпрвин ќе го насечкам спанакот. Не мора нели да е ситно сечкан, заради тоа што ќе ставиме малку сол и така со лажицата ќе го притиснеме, а може и со рака да го истриете убаво за да пушти вода. Он секако и во текот на печењето ќе пушти вода. Сега ќе ја видите постапката на приготвување, многу е интересна. Сега тука ќе наросам малку сол. Така. Сега зимам втората тура. И оваа погача е полна со спанаки. Затоа што имаме многу малку брашно и ништо не се мати, ништо не се меша, туку знаете, се наросува во тепсијата. Се наросува брашненце, се пропрскува со брашно и со масленци и со водичка, па се става спанак. Па пак
се посипува, наросува пак со брашенце, па пак спанак, се додека не ги потрошите состојките. И затоа во оваа рецепта буквално единствено знаеме колку ќе потрошиме, а тоа е спанак. 1 килограм, тоа е загарантиран. А другото нека ви биде по желба. Сега наросувам со сол, пак и го оставам така. А оваа погача знам, сигурна сум колку многу ќе ви се бендиса. И дури и рецептот можете да го дадете на тие што во моментот се на работа или се надвор, низ град, не можеле да ја гледате емисијата, споделете го овој рецепт затоа што навистина сите комши, роднини, пријатели, другарки ќе бидат пресрекни и благодарни за оваа рецепта. Ете така, а уште ова останало едно ливченце. И него го ставам сега кај другиот мастрав. Така. Даската повеќе нема да ми треба. И овде ќе наросам сега сол. И само можам со ова за толчење пинџур. Само вака малку, нема да го тријам. Знаете зошто? Затоа што ќе биде како пире. Не, него вака малку истолчете го или со тегла, завртете ја теглата на опачки. Доволно е само малку за да почне да пушта од својата вода. Еве, гледате како почнав да толчам, веќе пола го снема, а не па да го обарам. Нема потреба, не се бари заради тоа што ќе се пече. Ете го, готов е спанакот и блитвата, супер. Сега си ја зимам тепсијата. И што правиме се? Малку масленце одоздола да ја намачка. И убаво по краевите на тепсијата. Така. Си земам крпа. Така. И сега ќе наросам малку брашно, колку мумурозно, пченкарно брашно, колку да го покријам дното на садот. Ето така. А во другото брашно и вака малку ќе направам, колку да му направам како кора одоздола. Така. А пецивото сега ќе го додадам во другото брашно. Ќе ми треба само малку да одвојам. Така. Ќе оставам пецивото во другото брашно. И ќе промешам. Сега почнуваме. Ставам 1/3 од зајрето. Многу вкусна, убава и здрава работа ова.
И сега ќе му фрлам малку масленце. Масленце вака. Како знаете, корите за баклава што ги посипуваме, ете така. Малку водичка. Може минерална водичка, 2 лажички, толку доволно е. И сега наросувам повторно брашно со пecivo. Така и малку со раката. Ќе му направам форма. Малку триена сол. И сега половина од сиренцето. Околу 100 грама сирење ќе ви треба. Тоа не го кажав во потребните состојки затоа што основата на рецептот е баш постна погача, но кога не се пости, ставаме и малку сиренце. Значи, вие можете и сиренци, сланинка, можете да ставите што сакате. Сега повторно ставам од спанаќот. Убаво да го покријам. Ете така. Претходниот слој да го покријам. И сега одиме повторно со масленце. Ете така, малку водичка. На секој ред 2 лажички, 3 лажички доволно е. Сега ќе му ставам од брашното со пецивото. И така. Му ставам малку триена сол. Не ставам тука сол, не редам, заради тоа што ставив, нели, во спанаќот. Така. Сега малку сиренце од оскора. И сега малку вака ќе го треснете тавчето, баш така. Да си падне брашното сегде кај што нема, нели? И вака со рацете малку ќе го стиснете. Сега одиме последниот ред. Леле, едва и чекам да се испече ова. Сладко ќе му се најадам. Ете така. Супер. Масленце. Малку водичка. Значи, најубаво е кисела вода да ставите. И сега остатокот од брашното. Малку триена сол. И вака ќе го притиснам. И оставив малку брашненце без пecivo за одозгора. Така да биде како да си биде наросен и подгорено брашненцето. Убаво ќе го формирате со рацете. Сега одозгора му ставам повторно водичка. Го наросувам со водичка и со масленце и на 170-180 степени ќе го печете. Оно секако ќе си пушти вода. Спанаќот ќе се спои со брашното. Готова, подготвена е погачата посипник за печење.
Драги мои, значи, овој посипник можам да го јадам колку сакам без да имам грижа на совест дека ќе се здебела. Зошто? Традиционално, здраво, полно со спанај. Толку многу малку има пченкарно брашно. Значи, како мирисаше кога се печеше. Значи, ви кажав дека можете и со сирење и без сирење да го послужи. Мислам да го направите, те колку убави парчиња се вадат. Леле, колку е сочно. Погледнете го парчето. Погледнете го како убаво изгледа. Може и со јогурче, може и како топло пред јадење. Знаете како викаат кумановци? Еден пут се једе вакво убаво. Толку ми се допаѓа, а посебно оној последниот дел што го ставате пченкарното брашно без пецивото од озгора и тоа му дава една крцкава структура од озгора, а внатре е така сочно, така е полно со сокови од спанај, од блитвата, од штавеот. Фантазија. Да не можам да престанам да јадам. Драги мои, ве поздравуваме од комплексот Етно село Тимчевски, ви посакуваме пријатен и среќен ден. И знаете како велат? Како вие ќе се однесувате према детето во детството, така тоа ќе се однесува кон вас во вашата старост. Затоа бидете внимателни. Довидување до следната емисија Вкусот на традицијата.